Почитувам председател на владата Ковачевски, почитувам директор на акционерското друштво за стопанисување со стамбен и деловен простор Георгиев, почитувани пратеници од регионот Даниела, Лолита, Панчо Минов, почитувани представници од институциите. Целиот овој период вложивме огромни напори да им помогнеме на општините, на граѓаните, посебно на оние ранливи категории на семејства кои својата надеж за подобар живот ја гледаат во проектите како овој изградба на социјална стамбена зграда. Во оваа социјална зграда во Неготино, од денеска среќата ќе ја пронајдат 45 семејства. И веројатно нема да биде поубав новогодишен подарок што можеме да им го доделиме на овие граѓани од Неготино, но исто така ова се однесува и за сите нас. Ова е огромен подарок и за сите нас. Оваа поддршка која што ја даваме и ја споделуваме со нашите сограѓани и со семејствата од нашата држава. Особено не исполнува кога ќе видиме дека граѓаните се задоволни, тогаш знаеме дека сме завршиле огромна работа. И драго ми е што е така, бидејќи политиките и проектите кои што ги работиме и ги водиме даваат резултати. Обезбедуваме подобри услови, подостоинствени услови за живот и овие прашања се приоритетни за нас. И не знам колку со нетрпение го чекавте овој многу значаен ден за сите вас, секој еден граѓанин да заслужи и да го добие својот дом, секој еден граѓанин заслужува подобри услови за живење, особено сега во овие времења полни со предизвици. Но нашата работа не застанува тука. Остануваме фокусирани на социјално-стамбената политика и продолжуваме со проекти за изградба на нови социјални стамбени згради и во други општини како одговор на барањата на граѓаните. Семејствата од социјален ризик, кои се најдоа на конечната ранг листа, исполнувајќи ги сите услови предвидени согласно јавниот повик за распределба на оваа социјална зграда, денеска ќе ги добијат клучевите од својот нов дом. И сакам да упатам искрени честитки до сите граѓани од општина Неготино. Благодарност до комисијата која што ја вршеше распределбата, составена од 5 члена од Министерството за транспорт и врски и Министерството за труд и социјална политика, кои во изминатиот период работеа многу напорно и сакам да истакнам дека ова распределба требаше да заврши некаде на средината на месец јануари, но направивме напори на барање на председателот на владата и заради тоа сум посебно благодарен заради тоа што во овие зимски услови и пред новогодишни денови подобро е секој од граѓаните да го добие својот нов дом. Морам да напоменам дека на денешниот настан му предходеше јавен оглас преку Министерството за транспорт и врски, на кој право на пријавување има неколку категории на граѓани. Верувам дека на овој начин демонстрираме грижа и поддршка за сите оние на кои што им е потребна во овој период. Преку ваквите капитални проекти го враќаме достоинството на социјално ранливите категории на граѓани, овозможувајќи им да имаат пристоен живот и стабилно домување. Со проектот за изградба и одржување на социјалните станови, досега изградивме и во фаза на изградба се 860 социјални станови низ целата земја. Распределивме веќе неколку социјални згради во повеќе општини, во Гостивар, во Струмица, Македонски Брод, Виница, Пробиштип, Свети Николе, Евгелија, Демиркапија и во овие општини граѓаните веќе се вселија во своите нови станови. Денеска е осмата социјална стамбена зграда која што ја распределуваме во само нешто повеќе од 2 години и навистина сум задоволен бидејќи во минатото имало влади со по цели мандати кои што не можеле да распределат повеќе од 2 социјални стамбени згради. Завршивме со изградба и на социјалната стамбена зграда во Велес и сакам да најавам дека таа е следна за распределба. Дополнително ги градиме зградите во Скопје, во Бутел, во Кочани и во Дева. Тука сме заедно како представници на владата, министерствата, акционерското друштво да ги надминеме предизвиците, заедно да чекориме напред, да градиме рамноправно, хумано општество за нашите граѓани, бидејќи тоа е нашата обврска. И можам само да ги убедам сите дека така ќе продолжиме да работиме и во идниот период. Благодарам.